прв дневник на регионалната телевизија од 2А во него ќе гледате. Денеска во Охрид, состанок за подобра туристичка сезона, одбележан 4 април, денот на НАТО. Уште една награда од Соединетите Американски држави за иновациите на Охриѓанецот Јованчо Спировски. Во Струга локални младински муабети. Општина Охрид отпочна со реализација на првата фаза од реконструкцијата на тротарите на булеварот Туристичка. Во Охрид ќе се собираат отпадни батерии. Комуналец започнува со пролетните акции за собирање отпад. Во дневников избор на вести од светот и спортот, но најпрво започнуваме со она што денеска беше најактуелно во Охрид. Имено Сдруженијето на угостителство и туризам при Стопанската комора на Македонија и Асоцијацијата на хотели денеска во Охрид организира заеднички состанок на тема предизвици и проблеми со кои се соочуваат туристичките и угостителските субјекти за реализирање на успешна туристичка понуда во пресред на новата летна туристичка сезона. На состанокот учествува и представници од Агенцијата за промоција и поддршка на туризмот, како и представници на локалните самоуправи од Охрид и Струга. Во пресред на летната туристичка сезона, Сдруженијето на угостителство и туризам при Стопанската комора на Македонија и Асоцијацијата на хотели денеска во Охрид организираа заеднички состанок на тема предизвици и проблеми со кои се соочуваат туристичките и угостителските субјекти за реализирање на успешна туристичка понуда во пресред на новата летна туристичка сезона. Преку една отворена дискусија, угостителските и туристичките субјекти ги изнесоа своите размислувања од аспект на предизвиците и проблемите со кои се соочуваат во насока на реализирање на нова туристичка сезона. Значи, спомнавме повеќе нели сектори што го сочинуваат туризмот, недостатоците во тие сектори, значи само да се коригираат, само да бидат ставени во граница до можни работи што може да ги направат, како треба да изгледа сето тоа и да се спроведе на крајот на краиштата. Конкретно посочивме дека тие човек агенции или агенции кои што нудат непрофесионална услуга, дека треба да бидат максимално проверени и следени во текот на целата туристичка сезона, бидејќи даваат и пружат неквалитетна услуга на туристите кои што доаѓаат од различни земји, претежно на странците кои што доаѓаат од Холандија и Белгија. На состанокот учествува и представници од Агенцијата за промоција и поддршка на туризмот, како и представници на локалните самоуправи на градовите кои важат за туристички центри во Македонија. Како локална самоуправа сметаме дека ваков тип на состаноци треба што почесто да се организираат без разлика кој е иницијаторот, а не да се чека некој одредена, би рекол, кризна ситуација за да се соберем и да може да бараме излез од неа, него напротив треба што почесто да ги правиме овие состаноци со цел реагирање врз тековните проблеми, односно се она што е добро да се надогради, се она што е негативно да можеме да го надминиме. На крајот од состанок Станокот беше заклучено дека вакви состаноци се потребни што повеќе како би се задржал растечкиот курс на туризмот, а Македонија и понатака да биде препознаена како атрактивна туристичка дестинација. Одбележен 4 април, денот на НАТО во Организација на Евроатлантскиот совет на Македонија, а во соработка со Македонското министерство за одбрана, НАТО контакт амбасадите во Македонија и НАТО канцеларијата. НАТО не е само збир на војни сили, туку и семејство кое што споделува заеднички вредности и желби да се заштитат тие вредности. Алијансата се заснува на принципите на слобода, демократија и владење на правото, а земите аспиранти мора да ги исполнуваат овие критериуми. Современите предизвици како тероризмот и мигрантската криза бараат зголемена соработка, но и адаптирање на новите околности за успешно справување со таквите предизвици. Ова се дел од ставовите на денешните дискутанти на одбележување на денот на НАТО, 4 април. Министерот за одбрана Зоран Јолевски истакна дека евроатланската интеграција на Македонија останува врвен приоритет. Членството во НАТО, рече, е гарант за просперитетот и безбедноста на Република Македонија, но и на земјите во регионот пошироко. И дека поради тоа е потребно алијансата да продолжи да води политика на отворени врати. Евроатланските интеграции и перспективата за членство во НАТО, алијансата и Европската унија с инспирација за реформите на земјите од Источна, Централна и Југоисточна Европа, кои ги преземаат од 1990 години наваму. Како што на сите ви е познато, евроатланската интеграција е приоритет на Република Македонија и ние сме определени да продолжиме на тој пат.
Многу пъти сум кажал, а сега ќе повторам уште еднаш, реформите што ги правиме пред се за нас самите, да имаме силна Македонија, да имаме посилно општество, посилна економија и се разбира посилна одбрана. Паралелно овие реформи ги правиме и да станеме дел од евроатланското семејство. Министерот се осврна и на реформските процеси и модернизацијата низ кои што поминува армијата на Република Македонија и при тоа истакна дека на таков начин е изградена армија достојна за почит, подготвена во секое време да ги исполни своите уставни функции и рамноправно се носи со сојузниците во меѓународните мировни мисии. Изградивме армија достојна за почит, армија подготвена во секое време да ги исполни уставните функции. Успеавме армијата Република Македонија да направиме високо професионална, ефикасна, интероперабилна и компатабилна со највисоките стандарди на НАТО. Модернизацијата на опремата на армијата Република Македонија представува императив за натамошен развој на одбранбените способности. Во 2014 година започнавме процес на модернизација, кој во наредните 12 години ќе инвестираме 316 милиона евра. Резултатите се веќе видливи. Во тек е набавка на нова опрема согласно со НАТО принципите за припадниците на полкот за специјални операции. Два хеликоптери на армијата се ставени во функција по извршени од ремонт. Очекуваме кон средината на нова година да бидат оперативни уште два други хеликоптери. На одбележувањето на денот на НАТО се обрати и американскиот амбасадор во Македонија Джес Бејли. I have underlined our approach to Euro-Atlantic security ever since. I would say that that second anniversary has a very personal side for me. Because in April 1917, вратите на НАТО остануваат отворени за европските нации кои се подготвени да ги прифатат заложбите и обврските од членството и да придонесат за безбедноста во евроатланскиот регион. За да се исполни таа цел, потребно е да се знае дека НАТО не е само збир воени сили, туку дека НАТО е семејство кое споделува заеднички вредности и желба да се заштитат тие вредности исто толку како и луѓето и териториите. Денот на НАТО е настан кој традиционално се одбележува во сите земји членки на алијансата, како и во земите партнери. На овој ден во 1949 година 12 земји во Вашингтон го подпишале договорот со кој што се конституирала Северно-Атлантската алијанса. Охријанецот Јованчо Спировски, електроинженер и иноватор, доби уште една награда од Соединетите Американски држави за неговите иновации. Охридскиот електроинженер Јованчо Спировски доби уште една во низата награди од Соединетите Американски држави. Овој пат признанието доаѓа не само за еден, туку за серија производи во доменот на безбедноста. Е доделена, значи, овогодишна награда од аспект на безбедност на владениот сектор од United States, бидејќи производите доста, имаме доста инсталации во тој сектор, и каде што има такви инсталации, каде што безбедноста е критична, и на такви инсталации, поради такви инсталации ја добивавме оваа награда. Меѓутоа, не само владениот сектор, имаме и други домени каде што имаме исто безбедноста е критична, пример банките, имаме доста инсталации не само во US, во Европа исто. Има и други небезбедност, ето интертеймент, забава, по што се крузерите, големите бродови, се тоа имаме доста таму инсталации. Оваа награда, вели Спировски, е различна од предходните, зашто предходните биле доделувани за еден производ, а сега се доделува награда за цела серија производи, во кои спаѓаат интернет телефоните, камерите, компјутерите и други уреди кои можат да се поврзат на интернет. Главните предности на ова нова серија на свичови за мрежна поврзаност е што се овозможува ретрофит на стара инсталација. Значи нема потреба, пример, ова се големи инсталации, не збориме за, мада има и по бензински и по такви работи, речам, таму ги купуваат по малите свичови. Меѓутоа, кога имаш голема зграда со, не знам, 3, 5, 10 илјади корисници, и сега сето тоа да се пушта нова инсталација е, кошта е време и пари секако. И сето тоа се избегнува буквално, се користи старата инфраструктура на кабли, со опремава што, мислам ја, произведуваме и
поради која што добивме награда, значи ретрофит на стара инсталација и друга предност која што сум ја видел исто и на нови инсталации, мислам буквално нови инсталации, е што далечината, дометот, да. Што стандарни ве одат до 100 метри, а овие одат, зависно од фамилијата, 400, 600, 800 метри. И тука се заштедува, на поголеми далечи, нема потреба да се на секој 100 метри да се ставаат нови свичови, па нова, да се за нив да се обезбеди место и сето тоа, него со овој свич се стига до крајната точка. Технологијата што ја има откриено охриѓаницот Јованчо Спировски ја има патентирано. Како што вели, продолжува да работи со засилено темпо. Во моментов тој креира дизајн на инсталација за нуклеарна подморница. Локални младински муабети во Струга, представници од Обштинската администрација, советнички групи од политички партии ги презентираа предизвиците на младите, а потоа изнаоѓаа заеднички решенија за зајакнување на младите во заедницата и придавање на поголемо значење на младите во Струга. Локални младински муабети во Струга станува збор за проложение на средбата на млади од декември, каде учествуваа млади од 15 до 29 години од различни профили. На средбата методот на работа беше поделен во 4 групи, каде се идентификуваа проблемите и предизвиците на младите во заедницата, а се дава и предлог решенија. Според нас, од досегашната работа, како најголем проблем е идентификувано и селувањето на младите, меѓутоа не изостанува позади него и многу невработеноста, односно невработеноста во општината, според податоците на Државниот завод за статистика, изнесува 30% на млади од 16 до 29 години. Не треба да се занемарат ни проблемите со кои се соочуваат младите од областта на културата, спортот, образованието. Меѓутоа, оно што ние го забележавме кај младите е нивната пасивност, нивното непреземање активно за поголемо залагање за нивниот збор и правење на подобра средина за живење и работење. Регионалниот координатор на Младинскиот совет Струга и Сдруженијето за развој Аква и Овчевска вели дека очекувањето од оваа средба се да се идентификуваат дел од решенијата. Очекувањето од оваа средба се да се идентификуваат дел од решенијата и да се мапираат на клучни луѓе кои би можели да помогнат во нивното решавање и да им се даде дознаење на политичките партии дека улогата на младите на следните избори треба да биде од поголемо значење и да биде приоритет, ипак тие се оние кои ја водат нашата заедница. Учесници на локалните младински муабети во Струга беа представници од Обштинската администрација и советничките групи од сите политички партии, кои изнаоѓаат начини за нивно решавање на проблемите на младите во Струга. Општина Охрид отпочна со реализација на првата фаза од реконструкцијата на тротоарите на булевар Туристичка. Активностите се предвидени во програмата на секторот за комунални дејности со обраќај и улици за 2017 година. При изведувањето на земјените работи ископ на тротоарот од двете страни од булеварот Туристичка на потегот од улицата Стив Наумов до кружниот тек со улицата Бистрица е констатирано дека атмосферската канализација е на површина со длабочина од приближно 20 до 30 сантиметри од котата на готовиот постоечки тротоар. По целата должина има видливи оштетувања на цевките со што е овозможено неизино функционирање. Бидејќи атмосферската канализација е со мала дебелина при понатамошните работи на реконструкција на тротоарот, ке дојде до незино понатамошно оштетување. Исто така, по целата должина, се оштетени и ревизионите шахти од атмосферската канализација, информираат од Општина Охрид. За да се обезбеди повторно функционирање на атмосферската канализација, на овој потек е потребно да се изврши замена на оваа канализација од двете страни на потегот со поголема длабочина, а исто така треба да се изврши санација на шахтите за атмосферската канализација. Во рамки на реконструкцијата на тротоарите ќе биде извршена и замена на постоечкиот дрворед со нови садници. Сегашниот дрворед се состои од стебла на јавори и јасени кои имаат плитки корени и имаат направено оштетување, односно подигнување и напокнување на тротоарите. Со предвидените активности, овој потек од булеварот Туристичка ќе добие нов лик и ќе биде комплетно уреден. Компанијата
Елко Лект почнува со акција за собирање отпадни батерии во 25 основни училишта низ 11 општини во Република Македонија. Во проектот ќе бидат опфатени и училиштата од Охрид. Акцијата за собирање отпадни батерии ќе трае до ноември, а ќе бидат опфатени училишта од Охрид, Битола, Куманово, Газибаба, Струмица, Босилево, Крива Паланка, Ранковце, Василево, Дебрца и Новосело. Целта е да се потикне создавањето добри навики кај децата уште од раната возраст и да се намали количеството отпадни батерии во животната средина. Во соработка со училиштата подготвивме едукативно-информативен материјал и наменски екокутии кои се веќе поставени на видливи места во училишните згради. Во учениците ќе ги оставаат отпадните батерии од нивните домакинства и на тој начин ќе спречат протекување на опасните субстанции кои ја загадуваат почвата, подземните или површинските води, информираат од компанијата што ја организира оваа акција. Компанијата Елколект е лиценциран колективен постапувач со отпадна електрична и електронска опрема и отпадни батерии и акумулатори, како што наведува, континуирано презема конкретни чекори за подигнување на јавната свест, првично кај децата за необходноста од примарна селекција на отпадните батерии и нивно немешање со останатите видови отпад. Јавното предпријатие Охридски комуналец сутра ќе организира акција за подигнување кабаст отпад во селата Елшани и Конјско. Од предпријатието најавуваат дека пролетва ќе се организираат почести акции за собирање на кабаст и зелен отпад. Од целата Елшани и Конјско во текот на утрешниот ден ќе се собираат стари дотраени душеци, мебел, телевизори, шпорети, теписони и други предмети од домакинството. Граѓаните кои живеат во овие населени места доколку имаат ваков отпад, уредно да го депонираат до утре најдоцна до 10 часот, за да можат екипите на предпријатието навремено да го подигнат. Директорката на јавното предпријатие Охридски комуналец најавува интензивни акции пролетва за собирање зелен и кабаст отпад. Предходно ги известуваме граѓаните дека која сабота ќе чистиме на која урбана заедница, на зелен, која сабота кабас отпад. И граѓаните се должни да се јават во нашата механизација, на одреден телефон, на нашата страница и по сите електронски медиуми објавуваме каде тие и на кој телефон да се јават, за да можат да пријават она што сакаат да изнесат. Ние по таквата пријава постапуваме и го подигаме и зелениот и кабастиот отпад. Граѓаните, апелира Скрчевска, треба да ги почитуваат термините одредени за собирање на зелениот и кабастиот отпад, а не секојдневно да го изнесуваат на улиците и тротуарите, зашто, како што вели, се создава непријатна слика за градот кој во овој период од годината е посетен од голем број туристи. Сега стана навика секој ден скоро да се изнесуваат, то не би требало да е така, затоа што сакаме Охрид да е туристички центар. И првиот печаток на секој кој што ќе го посети, било да е сега, пред овие великденски празници, првомајските, па понатака во оквирот на туристичката сезона, во тој период, она што прв печаток на гостите е она чистиот град, уредеността на градот, затоа ние и ги чистиме тие, односно организираме такви акции во тие саботи. Сакаме да посетителот добие поубав печаток за Охрид во однос на чистотата на јавно прометните површини и во однос на уредувањето на зелените јавни површини во градот. Директорката на Охридски комуналец Елена Скрчевска најавува дека екипите на ова комунално предпријатие веќе се подготвуваат за престојната летна сезона, како што вели, во функција на почист и поубав град. Джудистите од джудо клубот Дрим од Струга со нов успех. Тие викендов учествува на Државното првенство за деца и кадети, кое се одржа во Битола, од каде се вратија со 10 медали.
Джудо клубот Дрим од Струга викендов учествуваше на Државното првенство за деца и кадети со 13 надпреварувачи, 5 во кадетска конкуренција и 8 во конкуренција на деца. На ова Државно првенство струшките спортисти беа доминантни со освоени 10 медали, 3 за кадети и 7 за деца. Со медали се закитија кадетите Андреј Чакаровски 90 кг злато, Христијан Тодев 66 кг бронза и Андреј Симоновски 50 кг бронза. Во категоријата деца најуспешни беа Дори Јан Петковски 22 кг злато, Андреј Овчевски 25 кг злато, Ана Марија Стојмиловска 24 кг злато, Герасим Кумбаровски 22 кг сребро, Вилијан Павлович 46 кг сребро, Петар Дуновски 25 кг бронза и Стефан Поповски 46 кг бронза. Одличен настап забележа и Божидар Донески, Христијан Глигоровски, Александар Шилески, но не успеа да се закитат со медали. Дневникот на ОДВА следува графички приказ на временската прогноза. Почитувани, на регионалната телевизија ОДВА го следевте првото издание на Дневникот. Имајте пријатно попладне со програмата на ОДВА телевизија.